Апсите новинар, бе, што ви е на вас? Абе, пустила, бе! Што правите, бе, човек? Вие нарекот италијанската држава еби ветар држава. Плачеа деца? Пичма. И второто прашање ми е кој евро сакате да го играм? Тешкото или шото? Кој што ќе заволам да го одговорите конкретно. Две прашања обвинителке. Затоа ми беше прашањето. Господин Рашковски, вие се конфронтирате со новинари овдека, ќе видиме дали ќе покрене. Значи, прашањето е следно. Господин Езекири, едно прашање, ако може. Тоа отворивте главната врата на собранието, која врата ќе отворите за законот за јавно обвинителство? Прашањето е такво да може секако да се одговори. Бевте во Република Северна Македонија во петок, во сабота. Северна не сум бил, у Македонија сум бил. Добро вечер, почитувани гледачи, и добредојавте во деветото издание на прашањето ми е следно на Инфомакс од првата сезона. Вечер имаме исклучително интересен гостин кој што за прв пат отвори нова една институција во ВМРО ДПМН, но пред да го започнеме интервјуто со гостинот, ќе морам да ви прочитам едно соопштение кое што пристигна до нас пред малку, а тоа е соопштението кое што до јавноста го испраќаат патриотите од 27 април, уставобранителите Јане Ченто, Игор Јук и Горан Ангелов во врска со емисиите на порталот Инфомакс. Се мисли на емисиите Тешки моабети, во кои што пред некој ден беа, односно во неделата беа објавени ексклузивни документи кои што може да влијаат значително на процесот за 27 април. После емисиите на Инфомакс, на господинот Палевски, после емисијата на Алфа за 27 април, една е вистината. Ние сме жртви на оваа монтирана постапка и тоа го види цел народ со своји очи. Ако не беше сигурен досега народот, после овие емисии треба да биде убеден во тоа што го зборуваме ние четврта година од затвор. Четврта година откако сме во затвор, се уште стоиме на тоа. Ние сме жртвени јагниња на политичките елити и нивните пазари. Слушнавме аудиозапис и документи кои ги објави господин Палевски, со кои јасно се гледа и слуша дека ние сме жртви, дека прикривани се записници, докази, лажно сведочење на загрозен сведок и дека поединци од УБК и дел од политичките елити за нивни лукративни цели решаваат да ни изгорат нас за да се спасат тие, да бараат вина во нас кои немаме апсолутно ништо со тие нивни тајни удбашки структури и планови. Тоа се слуша од аудиозаписот на Александар Василевски Нинџа во делот каде што јасно и чисто вели: изгорени се патриотските здруженија. И дека тоа е организирано од радикални структури поединци на УБК, а на суд кажа и некои партиски функционери. Ама на Кацарски и Русковска не им се слушаше во делот за нас, тоа што им одговараше го земаа од исказот на Нинџа, тоа што не им одговараше го премолчуваа. Се со цел да останеме ние виновни, а да се скријат некои други. Вистината треба да се дознае, а не да се крие. Истрагата тоа требаше да го покаже. Дали треба и на кои сведоци да им се верува? Дали е тоа подкрепено со материјални докази, кои се материјалните докази и така натаму, а не да не судат невини луѓе за вакво измислено кривично дело. Ние ја бараме вистината и таа ќе се дознае еден ден со ново ојо и со нормален судија во фер и правична постапка, а не со судија која после нашата монтирана пресуда беше наградена за уставен судија. Нинџа кажал во ојо кои структури на УБК го организирале тоа со име и презиме и дека се изгорени патриотските здруженија, ама тие не се во затвор, туку ние сме одбрани за жртвени јагниња. На Русковска и мастерпланерите не им одговарало, па тоа си премолчали и си рекле нема да го кажеме тоа што го кажа Нинџа во на записник кога се предвиди да ја тераме истрагата во таа насока, туку ќе ги одбереме тие луѓе да одат курбан за да се затвори овој настаник, да не се најдат вистинските виновници. И Русковска го крие тој записник од одбраната каде има нејзин потпис и печат. Тој е кривично дело, обвинителке, ние се уште не знаеме што има од тој исказ до ден денешен, освен она што го слушнавме од Палчо. Државен орган како ојо треба да одговори каде е записникот од Нинџа, на кој е подпишана самата Русковска и како на еден обвинет кој дава исказ во ојо во записник ние го немаме добиено во постапката. Зошто судот премолчи кога Нинџа сред суд ги издаде двата записници, каде едниот го држи во едната рака, а вториот го држи во другата рака каде што се брани со молчење.
Зошто судот премолче во неговите аудио снимки што ги дал Војо, каде што тврди дека тие снимки се знае кој се е вмешан во 27 април, алудирајќи на поединци во УБК и дека имал закани по живот. Тоа треба да го прашате него, а тој да одговори на тоа. После овие нови информации и моменти, каде се криеле докази од нас, каде јасно и гласно се посочува кој организатор на 27-ми, сликата е појасна, а тоа се поединци од УБК и нивните луѓе, таму од тие нивни управи. Или како и да ги викаат, а не патриотските здруженија кои немаат сол во очи да си фрлат, а не пак нешто да организираат. На Вилма Русковска со контралеплика среде судење и кажавме, еден ден ќе одговарате за ова монструозно сценарио, местите невини луѓе да лежат во затвор, а други се винуваат за тоа што се случи тој ден, и тоа ќе го докажеме еден ден кога ќе има нормално обвинителство и судство. И тогаш и денес ќе ви кажеме на цел народ, секој кој што тој ден беше во или околу собрание беше мета да влезе со нас во затвор на вакво монтирано сценарио. Но Русковски и другите виделе дека ќе дадат пример преку нас, патриотски движенија, за да седат мирни луѓето дека им се менува име, устав и се подпишува договорот од нивици. Оти ако протестираат, ќе ги стане истата судбина како патриотските здруженија ќе завршат во затвор. Правдата е спора обвинителке, ама ќе ве стигне. Не ви кажавме џабе и на суд. Од такви обвинители како вас Македонија крвари и страда. И дека чести искрени патриоти обвинувате за дело што не го сториле, а вистинските виновници ги криете. Ние како представници на МПЗ, кои лежиме во затвор, не може да ги премолчиме овие нови моменти. Секој има право од обвинетите да каже што мисли, бидејќи ние сме таргетирани во тоа монструозно сценарио како групи, едни од МПЗ, втори полицајци од МВР, трети пратеници, четврти од иницијативата за заедничка Македонија. А не се познаваме едни со други. А Вилма, пазете, ни става на товар дека заедно сме го планирале и извршиле кривичното дело кој е надвор од памет. Вилма Русковска и сите што беа дел од ова монструозно сценарио, еден ден ќе одговараат пред лицето на правдата, тоа ви го ветуваме. Бараме овие нови моменти да не бидат премолчени од медиумите, политичките партии, од правните експерти, од судиите, од невладините организации кои се занимаваат во делот на правосудството, од луѓе кои се борат за правдата да го дигнат гласот и после 4 години да бараат правда за нас. Отворено, а не со пола уста. Ако се борат за правда, ова е таа борба, а не да им слугуваат на оние кои имаат моќ и пари и да има селективна правда. Ние бараме фер судење, правото на правично и фер судење ни е загарантирано со устав. Пресудата на Кацарски заснувана на лаги, монтирано обвинение, лажен исказ, се со цел тие пратеници што гласат за промена на името да бидат ослободени и да не станат вистинските виновници. Еден ден ќе изгрее сонцето на слободата. Вистината мора да излезе на виделина, ние не сме терористи, туку искрени и честни патриоти. Да живее Република Македонија, подпишани Јане Ченто, Игор Јук, Горан Ангелов. Тоа беше соопштението од уставобранителите, кој што ги прочитав, Јане Ченто, Игор Јук и Горан Ангелов, кои со соопштение информираа јавноста за она што ние го објавивме пред 4 дена. Пандов, во соопштението се спомнува исто дека биле таргетирани луѓе од Движењето за заедничка Македонија. Ти беше дел, ако чинам од ГДОМ, беше дел и од протестите, знам, се сеќам, те гледав на секој протест. Буквално, се чувствуваш ти таргетиран од оваа власт? Апсолутно нема човек кој што е во моментов опозиционо поставен, кој што го напаѓа Зоран Заев, кој што го напаѓа сега ова раководство, кој што ја разнебитува Македонија, а кој што не е таргет од нив. Јас апсолутно се согласувам со браќава, они се жртви. Ние мора да се присетиме за тој 27 април, дека и тоа они го посочуваат. Цел тој комплот на обвиненија, на тужби, на притвори што го направија, беше со единствена цел да се избоксува гласање за договорот од Невици, за промена на уставот, затоа што им беа потребни да се присетиме 80 пратеника. Ние се сеќаваме како на денот кога требаше да се гласа, таа Русковска и таа Кацарска го ослободија Крсте Муковски од притвор без ништо. Истиот ден им требал, а човекот од дома го земаа, го донесоа да гласа. И тие остана тие 8 пратеници кои зашто го имале фатено, меѓутоа при тоа да се подсетиме дека истите тие Крсте Муковски, Љубен Арнаудов беа амнестирани. И од 30 и колку беа обвинети, 15 луѓе се амнестирани,
останатите сега робуваат со по 12, 15, 18 години со обвиненија, односно како осуденици за тероризам. Пази, Александар. Што да кажам, јас, што е до мене, Александар, јас како македонец, не говорам како... Јас чувствувам задолжност дека, за жал, долг период, и ти тоа истото го правиш, се уплашија сите едноставно, се уплашија македонците да говорат за 27 април. Едноставно, таа санкција која што ја добија луѓето, мислам дека Зоран Заев, Кацарска и Русковска погодија што направија. Они ги уплашија луѓето и сега, реално и самиот знаеш, мал број на луѓе сме кои што оваа тема за 27 април ја држат во јавност. Но токму тоа ми е Огромен број следното на прашање. луѓе, да. Зашто сме малку луѓе? Зашто Од стравот, Александар. 4 дена оваа тема е актуелна. 4 дена има откако ги објавивме она аудиобомба, објавивме записници кои што биле сокриени, каде што точно се посочува кој бил организатор и слично. Јас не гледам реакција за сега од опозицијата. Освен еве ти. Види, Александар, значи, ја мислам дека нема нешто што не е кажано. Точно јас ја гледав емисијата и тоа е ексклузивитет тежок, читаше Палчо. Секоја му чест на тој човек кој што, колку што разбрав, кај тебе на брисаче ставени се тие материјали на автомобилот. Секоја му чест на тој човек кој што го направил тоа. Меѓутоа, еве имав чест пред неколку дена да сведочам со тоа што сега кај Спиро Ристовски, Милија Накиевски, Владимир Атанасовски, Да, Трајко кои што ги обвинуваат Славенски, они се организаторите. Така е. И имав чест да сведочам за 27 април. Морам да те подсетам дека како и за ова, за браќава сега за уставобранителите, затоа што па тоа е друг процес. 6 сведочења, јас колку што знам, има Александар Василевски Нинча. 6. Палчо го читаше првото сведочење. Тоа е сведочење, тоа е даден исказ веднаш по предавањето од кога се предава, пошто нели беше во бекство. И сегаш, да, тоа сегаш се смета и за нерелевантно. Инаку во едно од неговите сведочења, дали е сега последното актуелното, он мене и Тони не посочува како ние сме биле координирани од Спиро Ристовски. Како ние сме биле на телефонска линија со него, он не командал што да правиме, како да правиме. Ти доволно ме познаваш мене, го познаваш Тони, ја познаваш Мирка Велиновска, Миленко Неделковски кој што учествува, Петар Темелковски, Бато Димитров, кој се не бевме тогаш. Никој од нив... Сите ние сме неконтролибилни луѓе. Точно, тоа са никој од нив човек кој што може да биде командор. Не знам, нешто се можеш да ми ставиш мене на, ма тоа дека некој мене ме командал, бев сведочев. Меѓутоа, еве, друг дел од истиот овој процес за организаторите. За тоа сведочење кое што е на Нинча, имаат викнато вештак, каде што се вештачат телефонските апарати каде се движел Нинча. Посочениот период од 6,5-7 до негдека 9-10, кога он говори што се зборувало, како се зборувало во штабот во ВМРО и за овие луѓе кај што ги посочува, се гледал телефоните дека он таму не ни бил. Бил на друго место, бил околу центарот во градот, меѓутоа не бил во штабот. После 10 мислам дека оди. Со самото тоа, цело негово сведочење, Александар паѓа. Едноставно он не може да сведочи нешто, човек да сведочи дека еве за нашиот разговор тука се додуши имаме ние камери, лајв водиме. Меѓутоа за да представам на гледачите. Значи некој да сведочи кој што не присуствувал тука, се гледа по неговиот телефон по базните станици дека бил во центар. Сега, на основ на таков сведок и кој да е тој C1 или како веќе го нарекуваат, исто се гледа дека е тоа некој глупаче или глупак, кој што има некоја аверзија, дали према Јане, дали према Горан, дали према Игор, не е важно, према тие луѓе, од такви побуди таа, како се вика, сведочи, и дополнително Никола Груевски, да му го става теретот на него,
Да, не е тука човек. И така, и таа е причината зошто е така се тие. И тоа се професионални сведоци, односно луѓе професионални во наводници. професионални. Да. По номенклатура се. Да, луѓе кои што им е кажано што треба да кажат, така сведочеле. Од тука па се враќам на браќава. Апсолутно цел револт што го имаат, а предпоставувам имаат огромен револт, кога го слушаат се ова, е оправдан. И ако малце Македонија е држава, нешто што најмалку треба да направи, а мислам дека сега треба апелација да одлучува, е да го поништи ова судење и да ги ослободи луѓево да се бранат од слобода. Нека има рочиште, никој не вика, и они самите велат во ред, еве, ако сме кабајт, ама не сме терористи. Не може, затоа што и јас и ти ги познаваме тие луѓе, тоа се ама терористи не се. Апсолутно. Тоа се патриоти луѓе кои што бескрајно си ја сакаат државата. Луѓе кои што 2001 година животот биле подготвени да го дадат за за својата татковина, тероризам ќе прават. На што? Но апсолутно е јасно, јас тоа постојано го повторувам. Тоа е политички процес и повторно доаѓам на почетокот, со кој што Зоран Заев преку Русковска и Кацарска имаше цврста намера да створи одреден број на луѓе да ги елиминира. Ние да не се шалиме дека многу потешко ќе му беше на Заев да еве овие тројца да беа надвор сега. Да они беа во можност заедно со мене, со тебе, со секој еден од нас кој што не ја сака оваа власт, кој што се бори да ја собори, да излегувале по протести, да се активни на социјални мрежи, да излегуваат, па зашто да не и гости вака во студио кај тебе. Меѓутоа, тоа не е така сега, тоа е една елиминација, а втората, уште поголемата, е стравот кој што го направија, кај сите останати. Еве, кај некој мал број од нас не е, меѓутоа, кај сето останато им е страв да го спомна 27 април. 27 април се споменува како момент кој што е клучен во делувањето на, се зборувам за теории кои што не се докажани, ниту се, но постои ли можност дека 27 април се користи како секира на глава на ВМРО ДПМН и во секој момент да може да биде злоупотребен тој случај за да се прогласи ВМРО ДПМН за терористичка организација? Ма се користи. Не е тоа да стои секирата, они маваат со секирата. Александар, пази, и Миле Јанакиевски, и Трајко Велјановски, и Спире Ристевски се посочени како, еве, Владимир Атанасовски како директор на УБК, да го тргнам на страна човек. Меѓутоа, овие тројца и Никола Груевски е во таа групација, со тоа што него му е тргнато затоа што не е тука, па Од тука и прашувам, ако се осудени, ако е осудено целото бившо обвинето, и сега ако се осуди целото бившо раководство за тероризам, тоа што би била оваа организација, тоа е терористичка организација ВМРО. Со самото тоа би се укинала. Они не е дека претат, они се прават да ја прикажат ВМРО како терористичка организација. И тоа не е некоја закана, тоа е постојано. Ти ја да те подсетам, ВМРО има блокирани сметки, ВМРО има, како се вика, замрзнат имот. Да. Ние така не третира оваа Од закана од обвинение се апсолутно, ама они се фалат со тоа дека над половина луѓе од раководството, кога оној Коки, како им се вика, портпаролот го слушам, половина биле од раководството. Што сега да купи стан оваа куќа на Водно? Па, за тој збориме. Да, од тој, од Клошар, кој што го гледаш сега, па да, од Клошар го гледаш со мотори, со ATV-а, со чуда, фарлат шалами. Во ред. Слушнав дека избегал од тебе на соочување вчера во една национална телевизија. Имаше покана, мислам дека имаше предлог кон него да заедно излеземе, ама нема, он има навика така сам да. Не се, да не го говорам него, меѓутоа он говори и тоа како се фали дека полураководство на ВМРО актуелното, да не говорам за минатото, таму е 95% со обвинение, но и од актуелното половина имаат обвинение, има се прават по пат на репресија, со пат на закана, со заплашување да ги уплашат луѓето. И повторно ќе речам, не е за обвинување народот, не е за обвинување луѓето што се плашат, затоа што немал број на луѓе завршија у притвори. Пази, еве, кога бев сега на сведочењето, се немав со Миле Јанакиевски, кај да го видам на крајот денот човекот, па ми кажа неколку податоци.
2,5 години е во притвор. Дали во шутка, дали во домашен. Не постои по закон, он од 2 години не можат повеќе да го држат во притвор. Го држат во притвор. Ми покажува распоред на судење. Од 1 септември, Александар, до ден денес, од 123 дена, 124 судења имало. Можеш да замислиш, значи секој Божи ден човекот го носат на суд. Тоа е тортура. Да. Се жали, пушта по амбасади, по наваму, по натаму. Меѓутоа, реакциите на тоа гледаме, дека Македонија е на 111 место по Ќе зборуваме за корупција, тоа. но сакам да ти кажам, сето тоа, они свесно одат. Они гледаат дека невозможно е амбасади, било кој известувачи од Македонија да не го гледаат дека е тоа тортура и дека го малтретираат човекот. Меѓутоа, на цена на тоа, дека Македонија како држава во очите на сите тие такви релевантни институции паѓа до вербата во институциите, во самата Македонија, граѓаните не веруваат, не им е воопшто тоа важно. Важно е да го држат под притисок ВМРО и да го држат под страф народ. Како председател на Патриотскиот институт на ВМРО ДПМН би побарал ли повторно судење или да го сметам овој одговор од пред малку како официјално барање за повторно судење? Ја, Александар, луѓено, значи, сум протестирал за нив пред суд, сум протестирал пред Министерство за правда, сум протестирал за нив пред шутка. Значи, да е до мене, они дома ќе бидат. Знаеш зашто те прашувам? Они дома ќе бидат. Они дома ќе Слушнавме бидат. пред некој ден Артан Груби, Да. како објаснува и се фали дека по негово барање Врховниот суд спровел повторно судење во случајот Монструм, а претходно пак го слушавме во една друга снимка премиерот Зоран Заев како вели ке сега ми во Врховен суд раз ќе завршиме работата. Александар, јас мислам дека забраќава без притисок Врховниот суд, која би се оставил, или било кој суд, слободно да одлучува, би ги ослободил, односно би ја поништил одлуката на Кацарска и би имало повторно судење во кое што со сите овие нови работи што се појавени, тие сведоци без притисоци дека ќе бидат вака или онака правени со нив, мислам дека тие би добиле у најмала рака, а еве ако не е ослободителна, тоа е некоја минимална казна. Тие луѓе, пошто се веќе 4 години си ја имаат одлежано казната, значи што и да направиле, еве ќе видиме сега во Соединетите Американски држави, зашто ќе ги обвинат луѓено и како ќе ги третираат тие. Нели се влезе таму во Капитол Хил. Меѓутоа, ова во Македонија, повторно ќе речам, според мене и тогаш го говорев и сега, беше сценарио направено, смислено, добро обмислено за да може да го спроведат подоцна гласањето и да ги обезбедат тие пратеници И да кои што ги стават обезбедиле. според мене и опозицијата во пранги да не сме да мрдне затоа што виси над глава она коментар за Не е во протест. бранги опозицијата. Види, ако Не, види, опозицијата беше во бранги, опозицијата на секи одговореше позитивно. Меѓутоа, затоа што опозицијата се Сакам да кажам, спротивставува на тоа, ограничено е делувањето на опозицијата од проста причина што секој обид на опозицијата да протестира, и јас и ти сме сведоци како полицијата не гаѓа со куршуми, гумени, со... Од тој аспект зборувам, не зборувам за Тоа е односот на полицијата, ние го гледаме во ист месец, 2 недели разлика. Вевчани што се случи? Од Сабајле ги носат луѓе се. Кога сме кај Вевчани, Да. протестите за Монструм, сакав да ги искоментираме. Овие луѓе кои што го бранеле уставот на 27 април се прогласува за терористи, не се пуштаат од затвори во притвори и слично. Терористите од Монструм добиваат повторно судење, се бранат од слобода. Коментар? Страшно е, што види, немаме судство. Александар, имаме ние судство сега на Заев, кое што Пиперевка му игра, он се заканува пред да дојдат на власт дека ќе има, како го викаат тоа, ветинг, дека ќе имало тотален реизбор на сите суди, им земаа страфи судиите и судат онака како што ќе им јави. Дали тој, дали некој адвокат негов, дали и дополнително на тоа имаме сега Маричич или оној Љупче Николовски, кој да е. Но апсолутно ние гледаме дека во Македонија, пази какви злоупотреби тој Зоран Заев направи. Тој е човек кој што нема душа едноставно, кој што во буквална смисла гази на преку лешеви за да дојде до собствената цел.
пази, мене ми е грев да говорам за Никола Младенов. Свесен Да, ли он непријатно е дури да па се како да, не така, не апсолутно. непријатно? Па тој има фамилија, тој човек, бе, имал сопруга, тоа се секое слушање на неговото име, претпоставувам дека е стрес за тие луѓе. Обратно да се, ако се ставиш во зимите или во Така, да. некој родител еве за дечиња овие што ги утепа во на Смилковско. Меѓутоа беше злоупотребен и Мартин Нешковски. Беше злоупотребена Тамара. Беше злоупотребено еве Смилковско езеро. Нема некој нешто што го зборуваше Зоран Заев, а што излезе дека е така. Односно, сите тие биле алатки негови за да разбуди емоција кај граѓаните, да направи револт со сечени разговори кои што ги пушта. Да, ја слушаме она снимката за Мартин Нешковски, целосната снимка Така за е. Мартин Нешковски. И пази кој е парадокс. Укажува дека всушност властите тогаш барале максимална казна и итно пронаоѓање на И настојите. пази кој парадокс имаме за тој случај, еве сега е повторно актуелен, доаѓа Зоран Заев, оди во Идризово, се поздравува со човекот, После тоа го после пуштаат кратко на лечење. време, нешто као лечење, сега нешто извеле, отиде во Бугарија. Сега не знам, еве, го апсиле во Бугарија. Во ќе го Бугарија враќале. не е За- уапсен. Не е уапсен во Бугарија, ние прашувавме во кај надлежните служби. Во Бугарија е задржан на 24 часа додека се утврди неговиот идентитет и е пуштен. Има бугарско државјанство Игор Спасов. Е сега прашањето е кој го пуштило тука да излезе, бидејќи е излезен на црно. Значи не збориме дека излезен на илегален премин, туку Да. излезен на веројатно на официјален, но на црно. Ама кој го пуштил? Кој го може да пуштил, пушти? ако не е оној со кој што се поздравува додека е во затвор? Кој може друг да го пушти? Кој затвара и кој пушта сега во моментот во држава? Имаме ние, повторно ќе кажам, полициска држава во која што најбрутално се пресметува со секој еден нејзин неистомислен. За Монструм сакам да те прашам како ќе ги коментираш протестите со оглед на тоа што за Монструм имавме демонстрации кои што беа насилни, се кршеше Министерството за надворешни работи, Министерството за политички систем, се гаѓаа полицајци, имавме демонстранти кои што беа од странска држава, имаш таму еден автомобил со албански таблици. Според мене барем напад на полицајци на државна институција од странски државјани не е и напад врз интегритетот и суверенитетот на државата. Биде Александар. Но за нив нема никакви санкции освен кривична пријава која што верувам дека ќе биде заташкана, додека за овие луѓе кои што беа собирани во Вевчани, Да. во Охрид Охрид на Водици, во Струга на Литија. Знаеш, жално е што реалноста е таа дека ние во Македонија сега сме како македонци донесени да бидеме народ од трет ред. Не сме ни од втор ред. Ќе те прашав и за тоа како се Да. чувствуваш како Човек од граѓанин трет од кој ред. ред? Не. Мислам дека во странство да отидеш да живееш, поголемо поштовање ќе имаш Да. и поголемо уважување таму од луѓето него ова тука. Тука е затоа што се декларираш како македонец, ти си легална мета сега на оваа банда. И од тука што човек да коментира? Најболното е што со таквите реакции на Зоран Заев и на Оливер Спасовски во тој случај, они не знам колку се свесни и несвесни, подгреваат меѓунационална нетрпеливост. Мислиш дека тоа не се свесни или Па не знам јас. Мене ми кој личи ги на знае намерно што- подгревање. Па еве, и веројатно е намерно, затоа што невозможно е и македонците гледаат сега каков е третманот на тој протест и гледаат каков е, еве, овие ги кажавме, и Вевчани и Водици. И пази, зборуваме за 1400 години традиција. Луѓено излегува со маски, значи се имаше како мерки, како По ги протоколи беа, викаат, да. по протоколи беа. Немаше групирање, немаше ништо. Но спремни од Сабајле има однесено таму единици на ЕБР да направат провокации, да покажат колку се силни, колку народот е гола вода, колку они како власт можат со помош на полицијата да разбијат било што. Да, луѓе што се фрлиле во Охридско езеро, пријави им напиша. Не знам што да ти кажам, мислам дека многу лошо прават не према опозицијата. Кон државата. Кон државата со вакво непостапување, кон државата прават лошо. Мене зашто ми беше највеќе фрапантно на
на тие протести за Монструм беше тоа што една од роднините на осудените во Монструм со карта на Голема Албанија објаснуваше дека тие на Монструм се дојдени на тој протест бидејќи тие осудени биле маченици за идејата за Голема Албанија или за Илирида. И тоа го кажува на камера, слободно, во среде држава, во главен град и нема никаква реакција. Што да Го биде? слушнав Оливер Спасов кој што вели да, кривични пријави, но кривичните пријави се прашувам дали се доволни. А јас и ти мораме да си го мериме секој збор што ќе го кажеме, затоа што веднаш би биле осудени за говор на омраза, за не знам какви све не термини имаат сега, вербален деликт, за не знам што е. Тоа е тоа, Александар. А од друга страна слушаме дали е Бранко Тричковски го читаш, дали има Бранко Тричковски на атентат повика. има можност да они да бљуваат најголема омраза према нас. Од друга страна кај нас, од наша страна, било каков збор да употребиш, тебе веднаш ти доаѓа пријава. Денеска го имавме, денеска беше роден денот на Гоце Делчев. Имавте активности по тој повод? Да, севте бевме како Патриотски институт заедно со Унија на млади сили, направивме акција, мини акција. Го чистевме споменикот кој што е во градскиот парк, положивме цвеќе. Мислам дека супер соодветно го одбележавме како таков, со оглед на корона. Но недостасуваше соодветно одбележување на роден денот на деецот на македонизмот Гоце Делчев од страна на државата. За прв пат во историјата е одбележан роден денот на Гоце Делчев без сите соодветни државни протоколи, без армиска гарда, без почесна гарда, без највисоките функционери по хиерархија во државата, без представници од МПЦ. Александар, тоа е нешто како и приводно во животот. Имаш некои работи кои што тебе ти таа дата ти причинува задоволство, ти причинува самиот ден си ти весел, радосен што е тој ден. И некои денови онака гледаш час поскоро да ги заборавиш. Апсолутно е јасно дека Гоце Делчев им смета сега на Заев и на овие кои што се околу него, дали е Шекеринска, дали било кој од нив. Треба ли да се вратиме, и то месец-два треба да се врати човек на назад, кога Заев го нарекува, како го нарекуваше, македонски револуционер. Значи, не го нарекува македонец, него како револуционер кој што потекнувал од територијата Македонија. На нив им е страв да го нарече дека е македонец, дека е роден во Кукуш, дека е роден во Македонија, дека говорел македонски јазик. Што да кажам, Александр? Еве денес имаше Зоран Заев напишано честитка по повод роденденот на Гоце Делчев, на кој што му одговори Ангел Џамбаски, па го поправаше премиерот на Република Македонија, му вели Зоране, Заев, тој е бугарин, ВМРО било бугарско, зборуваме за историското ВМРО било бугарско и слично. Зоран Заев го остави Ангел Џамбаски, не му реплицираше на тоа, реплицираше председателот на ВМРО да помене Христијан Мицкоски, да. Види, затоа што се два различни света. Кај председателот Христијан Мицкоски има јасна линија, јасно сознание што е Гоце Делчев, кој е Гоце Делчев и воопшто нити се плаши, нити се срами да каже. Од друга страна, Зоран Заев колку пати беше ударан по уши, ако го спомне зборот Македонија, ако спомне македонски јазик, македонски народ, не треба да ги потсеќаме нити тебе, нити гледачите. Повторно ќе ти кажам, зборуваме за човек кој што нема граници, нема лимит. Едноставно, на X пати до сега ни покажа колку е неговата кичма може да се свитка. И, за жал, раководи се уште со Република Македонија и сите овие навреди што си ги дозволуваат такви некои као Џамбаски или као, не знам, она Захариева или Каракачанов, да ни посочува како ќе не како викаше малку кјотек ни требало за да сме свателе дека сме бугари или какви ти се не навреди кои што иако одат кон Зоран Заев, мене во таква ситуација ми смета затоа што сепак тој Зоран Заев таков каков што е, ни е премиер на Република Македонија.
тој Каракачанов или тој Джамбаски го вреѓа премиерот на Република Македонија. Тој сакал ја или не сакал, тој ми е мене представник. Но на понижувањата им нема крај, Нема крај, нема реакција. Има реакции колку што може да се има. Нема реакција од страна на официјални државни органи. Ма Ние не ќе видовме ниту една протестна нота, Да, не. ниту еднаш не беше повикан бугарскиот амбасадор, ништо. Реагира опозицијата во капацитет во кој што му го има. Мислам, тоа Така е, види, колку и медиумски можеш ти да го покриеш, затоа што на крајот од денот, повторно, ние да се, 27 април го говоревме, па до тој 27 април и тие месеци и година дена, две наназад, како балансирано информирање, балансирани медиуми, балансирани. Кои се сега балансирани медиуми? Колку телевизии се проопозициони, колку се провладени, а колку портали се проопозициони, колку се провладени. Значи не можеш да мериш во тој дел. И затоа во некои дадени моменти на луѓето им делува дека опозицијата, пред се ВМРО нормално на ВМРО мислам, дека не доволно реагира. Меѓутоа, толку е пренесено сите тие реакции, не е дека нема реакција. Апсолутно, мислам и на извештајот на Репортери без граници имаме огромен пад во слобода на медиуми, во слобода на говор, во цензурата сме Македонија неприкосновена, најцензурирана мислам во соседството. Сметаш дека Зоран Заев сепак ќе ги прифати сите барања на Бугарија? Види, сега мислам дека тешко ќе му биде да ги прифати, затоа што сепак пак на крајот од денот темата Бугарија беше премногу високо дигната во јавност и на секого му е јасно што Македонија ќе изгуби од, не дај Боже, прифаќање на таквите работи. Односно, Да, предупредуваше ти често, мислам, уште беше со самото потпишување. најголем гласноговорник против Така е. потпишување на... По случај на нештата, јас имам дипломирано историја, ја познавам историјата, тие македонско-бугарски односи историски ги знам. И јас одговорно тврдам дека не е сега тука каменот на сопнување овие актуелни политичари кои што ги спомнуваме. Не, тоа е државна доктрина на Република Бугарија од самото нејзино создавање 1878 година. И тоа е во континуитет од тогаш до ден денес. И од тука мислам дека таквиот нивни однос, таквата политика на негација на Македонија и на се македонско, нити ќе исчезне сега, нити дали имале избори или немале избори. Она што мене ме плаши е што ние како македонци, како македонска држава, немаме црвена линија, немаме стратегија, немаме договор помеѓу опозицијата и позицијата, кај се нашите црвени линии, до каде може да се оди. И сето тоа мене ме плаши. Меѓутоа, повторно ќе ти кажам, сега, како стојат работиве, верувам, дека нема да си го дозволи тоа баш така брутално, како што беше тргнат Зоран Заев да подпишува некои такви анекси, договори, како ги нарекува, правци на движење или што се не. Јас сакам да верувам, Александар, дека од Европската Унија ние нема да имаме помош во оваа работа. Да те подсетам, во завршниот документ во кој што ние пред се очекувавме дека ќе ни биде отворени тие пристапни преговори, ние напротив нешто не ни беа отворени, него добивме документ црно на бело во кој што беше барано од Република Македонија да ги сега не беа напишани да ја исправи македонската историја, меѓутоа најдиректно беше спомната историјата и да ги завршиме тие разговори со Бугарија. Тоа безмалку ни стана нас услов. Од друга страна, единствени некои кои што имаат можност и сила тоа да го исправат се американците и американската дипломатија. Оние први сигнали кои што доаѓа е дека овој спор помеѓу Македонија и Бугарија треба да биде билатерален спор, да биде тргнат, да не биде како услов за почеток на преговори со Европска Унија. Ако успеат они во тоа, добро, ако не успеат они во тоа, ние треба да си бараме некоја алтернатива, шаре, што да правиме. Ке те прашав и за тоа, она што е пострашно само да искоментирам, не е Бугарија само што има континуитет во политика, кон негирање на Македонија, впрочем тие го негираат македонизмот како појава, и што е по мене барем пострашно.
Но еве, што правиме ако Зоран Заев сепак ги прифати барањата на Бугарија? Што тогаш, какви чекори ќе превземе ВМРО? Протести, блокада на сите институции, го повикуваме народот. Повторно ќе предочуваме што значи тоа, дека тоа ние со такви прифаќања дека ние стануваме бугари. Знаеш, на крајот од денот, види, можеби, ја не верувам, јас од сите разговори со луѓе, секојдневно сум во контакт со многу луѓе. Никој на крај на памет не му е, можеби има некој 0,01% кој што му е прифатливо се во ова, што му е прифатливо на Заев. Меѓутоа, на нормален човек, сето тоа му е неприфатливо. Па на крајот на гришата и на обичниот член на СДС не сака бугарин да биде, сака македонец да си остане. Од тука повторно ќе речам, ако тргне он така ригидно, ако тргне така тврдо, мислам дека ќе се соочи со неверојатно големи протести. Ние, да те подсетам, и како партија, иако немаше ни месец дена поминато од изборите што се вика парламентарни, Заев сакаше на мала врата, веднаш после изборите, демек еве, опозицијата ќе се занимава со сама себе и беа активирани, да те подсетам, нели, разноразни бивши функционери на ВМРО да го напаѓаат, па ќе го менувале Мицковски, па вореден конгрес, па ова, па она, а паралелно со тоа онда си ја тера агендата со Бугарија, меѓутоа не му успеа тоа. И покрај короната као таква, огромен број на луѓе излегуваа на тие протести, а ако тргне сега повторно, ќе ти кажам, повторно по тој пат, да му биде јасно дека многу масовни протести ќе има и на секој начин ќе биде се блокиран. И за тоа вреди, Александар, види. Апсолутно. Јас не гледам нешто што може полошо нас во таква ситуација да ни се деси. Ако при нас живи здрави еден Заев и Каракачанов на лист картија не направат бугари пред нас сами и пред нашите семејства и надвор во светот, па ние не сме заслужни тогаш нити држава да имаме, нити бутор, мислам. Апсолутно, и за тоа вреди, еве, и нека ме осудат као браќева, нека се додека ме држи малото прсте на нога док ми мрда, и јас ќе се борам против ова. Апсолутно се согласувам со тебе дека за тоа вреди да се бориме. Кога ја спомена короната, јас ќе спојам оваа здравствена криза со пописот кој што се најава. Имаш коментар околу короната? Околу пописот. Не, имам пред се околу короната, јас. Ќе зборуваме за короната у засебна тема. Ма не, и за пописот и короната, меѓутоа еве за пописот. Што за пописот? Пази, ние еве да почнеме од дека ВМРО најави акција за собирање на потписи со кој што треба да се донесе предлог закон за поништување на законот за попис 2021. Мислиш дека ќе вроди со плод таа акција? Александар, ние ќе направиме секако како ВМРО да го оспориме, да го успориме, да го спречиме на ваков начин да се одржи пописот. Зошто? Од проста причина што веќе и кај тебе тука во емисијата говорено, на секого му е јасно дека ова нема да биде статистичка операција, туку ќе биде политичка операција. Нема ние да имаме бројки на резидентни граѓани кои што во последнава година дена живеат тука, без разлика на националност, на вера, на пол, на било што, туку ќе добиеме државјани. А ние знаеме колку државјани има Република Македонија. Тоа е барем наједноставно. Колку патни истрави има издадено МВР, толку, 2.500.000. Мислам дека се во моментов, толку имаме ние државјани. Зошто ние тоа ќе го правиме? Ние сме заложници, Александар, на ДУИ и на СДС, на нивната коалиција и на нивниот предкоалиционен договор да се спроведе попис. На ДУИ му е неопходно потребно да прикаже пред нивните гласачи дека од 2002 година до ден денеска они во континуитет 2 години беше ДПА власт. Сите останати од 19 години, 17 години е ДУИ на власт. Како уни Александар излезат пред нивните гласачи? Еве на локалните избори. И чинам дека околу 500.000 се на пописот во 2002 година,
да излезат сега да им кажат 400.000 се или 350.000. Па да, имаше и таква изјава. Ние очекуваме да биде толку инаку не го признаваме пописот. Ете, видиш. Значи има политички консензус. Така е, за затоа што они, фактурата за тоа, зошто си заминале толку луѓе од Македонија по националност албанци, заминале од сите националности. Не говорам јас дека само албанци си заминали, можеби македонци си заминали и повеќе. Меѓутоа во овие 19 години, подеднакво исто безмалку, СДС и ВМРО се на власт. Да те подсетам, од 2002 до 2006 беше СДС и еве ги сега последниве 4 години. Они со 8-10 години е ВМРО. Муабетот ми е, нема кого да ги обвинат граѓаните, ќе ги обвинат сите политички партии. Меѓутоа во албанскиот блок, една партија е виновна ако има иселено токав голем број на албанци, а тоа е ДУИ. И како они ќе ги продадат подоцна нивните политики, колку они еве се избореле за права, за ова, за она. Чекајте бе луѓе, на луѓето им е потребен стандард, им е потребно вработување, им е потребен функционален град Тетово, им е сето тоа претпоставувам, за жал и повторно ќе речам, секаде во Македонија е така. Меѓутоа, вината кај албанскиот блок е само кај ДУИ. Јасно. Тоа Али Ахмети и цело ДУИ ќе гледа на секој начин да го спречи. Иначе, не гледам зошто би некој сега влегувал во ваква операција да фалсификува бројки на попис. А Заради јасно тоа што ни е... само кај албанската заедница зависат политички права кои што се стекнуваат од... Види, неформално, мислам дека не постои документ каде што пишува дека колку проценти се власи, колку проценти се срби, колку проценти се роми или не знам која друга националност, турци, некој сега да не заборав, бошњаци. Меѓутоа, факт е дека во Македонија, во јавна и државна администрација се вработуваат луѓе по два клуча. По партиски и по национален. По рамковен договор. По рамковен договор, можеби за албанците се мисли. На тоа мислам, да. Меѓутоа, мислам дека има правична застапеност и на останатите малцинства во Македонија. Мислам дека по тој национален Правата кои клjuč... што произлегуваат од Охридскиот рамковен договор не се само за вработување, зборувам и за двојазичноста и за Ама право. тоа сега го донесе, тоа на сосема друг начин беше Така порамковниот договор. Порамковниот беше на друг Така начин, е. сега си направија... Меѓутоа Заев на друг начин го читаше рамковниот договор и сега во буквална смисла на зборот, од она ние што го говориме постојано дека сме ние мултинационална држава, сега сме бинационална држава. Имено тоа го зборав, другите ги губат Да. сите права Така е, на така сметка е. на... Мене ме чуди што околу ова конкретно не се бунат другите малцинства. Зошто они не го кренат својот глас? Да и они побараат подеднакво исто да можат да го користат нивниот мајчин јазик, како што можат и албанците да го користат. Зошто да нема, да речеме, како се вика, пошто тоа е пред се пак во комуникација со суд. Зошто другиве националности да не можат да се обратат, нели, кон судот? Така на влашки или на... Да. Кокетираше вчера Заев со можност за одложување на пописот, мислиш дека е можно одложување, но он велеше месец, два... Види, доаѓаме тука до короната. Јас и ти не го негираме и не го оспоруваме пописот пред се и над се ради короната. Го имаме како фактор короната, меѓутоа ние со нашиот оправдан сомнеш дека ќе бидат фалсификувани тие бројки, дека нема ние да добиеме статистички точни бројки, ние пред се и над се ради тоа го оспоруваме. Меѓутоа има и втор фактор, а тоа е да ние сега двајцата да излеземе на улица, луѓено со маски се шетаат, па на дистанца се држат, и има луѓе кои што реално и премногу се уплашени од короната. Не, во цело овој период од незиното појавување до ден денес безмалку со 5 луѓе не се сретнале. Има повозрасни луѓе, своите внучиња и внуки не ги гледаат ради короната. Сега, они со најмилото не се гледаат, попишувачи ќе пуштаат дома. Од тука, пред се ради короната, Бугарија го има одложено, Романија, Србија, Германија, Полска, Ирска, не знам кои се не земји. И има официјално соопштение на препорака од Обединените нации
да, како се вика, оние земји кои што предвиделе попис сега во 2021 да го одложат за наредната година. И тоа го направија. Меѓутоа, сите тоа го прават. Ние, синки мислиш, Србија сме сега, 500.000 луѓе демек имаме извакцинирано, ние човек немаме извакцинирано, одиме на тоа дека ќе стекнеме имунитет на стадо, кон тоа одиме ние, цела среќа, најверојатно и ќе го постигнеме со вака како движиме. Меѓутоа, тоа треба повторно време да помине, не е тоа утре, не е за кога, за април. Или за како они планираат да го одложат за месец-два. Најпаметно е да се одложи, но на година дена и реално да се седне сите политички партии, да се види што се потребно е да се апдейтираат базите на податоци во X институции, каде ако не се ажурирани да се ажурираат тие бројки и ние на годишно ниво без малку да знаеме секоја година колку луѓе си заминале или дај Боже колку луѓе се вратиле во Македонија или па некои нови дошле почнале да живеат, затоа што повторно ќе речам, пописот е за резидентно население. Еве да речеме, не е македонец Сергеј Самсоненко, меѓутоа живее во Скопје, има лична карта македонска, односно за странци, и он во било кој попис, он би требало да биде попишан. Е сега, но има еден куп луѓе кои што не живеат веќе во Македонија, тие не треба да бидат попишани, а тоа ќе би се случило со оваа операција. Па имаше, мислам, дури едно решение кое што мислам дека би можело да биде прифатено како консензус, а тоа е електронски За тоа говорам, да. Ама не, тоа е само дополнителна проверка, види. Само кажувам, читачи на отпечатоци на прст, кои што сега ќе се набават за изборите, еве нека не се одложува пописот, но нека се користат овие читачи за да видиме колку се релевантни податоците. Не прифаќаат затоа што сакаат да прават фалсификат, Александар. Просто е. Мислиш дека што има иначе таа склоност да прават фалсификати, да се склони на корупција? Ама зошто не би го прифатиле иначе? Еве, ако ти, пази, дополнителна проверка ти е тоа. Да. Дали физички е присутен тој човек или не е присутен тук. Не го прифаќаат затоа што сакаат фалсификат да направат. Па, впрочем го имаме она со двојниот попис. Еве, тој го кажуваат работел апостол, како и да се презиваше човекот, Симевски. Го кажуваат дека е човекот професионалец, работел во тоа агенција за статистика. Меѓутоа, заменикот негов, со кого што ќе има врзан подпис, е чисто политички делегиран човек, кој што врска нема со статистика, како мене и тебе да не ставиле таму. Што имаме ние врска со статистика, го ставаат чисто да го овери тоа. И да ги проверува бројките, бива, не бива. И се отколку ги искоментиравме сите овие работи, судството, политиката, склоноста кон корупција, како ќе го коментираш извештајот на Transparency International? Како катастрофа, Александар. Тоа е, види, тоа ние можеме да говориме вака или онака. Ние како граѓани кои што живееме тука сега во Македонија, секојдневно го чувствуваме тоа. Ти со било кој човек да направиш муавет, ти кажуваат од општина до било каде да треба да појде, му бараат рушвет. Ние гледаме како функционираат тендери, како се вработуваат луѓе, се партизирана држава. И што е најинтересно, гледаме како еве, нели ја представува онаа Мила Царовска, како за во училиште до таму одат. Има книшка, нели требале во образование негде да се вработува, дали во Прилеп или било каде. Во Карпош. Или во Карпош. Па педантни, има книшка, нема книшка. Фамилијата му е наша. Наше. Има книшка, нема книшка. Значи, таа е... Ти што нема книшка, може да се стават... Да. Едноставно, ја направија државата парампарче. И при тоа, да те подсетам, они додека говореа и нивните невладини организации, додека говореа нема правда, нема мир, како тука било режим, како било ова, било она, 62-65 сме биле по рангирање на тоа Transparency, сега сме 111. Зашто е најинтересно? Најинтересно е тоа што на Transparency сме биле 72 лани и наместо да се подобри позицијата, не сме биле 72. Тоа е за економисти 111. Да. Значи само да не ги помешуваме. Transparency International сме биле 2018 72, сега сме 76, на економист сме 111 место. Обратно.
Или обратно нека биде. Како и да е, Обратно. лоши се бројките. Ги гледав јас тие бројки, обратно е. 71 сме сега, мислам дека Сега сме 76. еве на Економист, Да. на Економист, а на Transparency сигурно ова Како и да е, од година во година наместо да се подобри ситуација, да се влошува. Дури и со власта на Зоран Заев и и СДСМ. дури за ова, па што очекуваше ти? Па нели ти е велеа? Како кажуваш? Знаеш зашто ти го кажувам дури? Ти го кажувам дури заради тоа што имаме Браво. Па нормално дека со него ќе назадуваме. Не. Он не дај Боже уште година дена кој ние што очекуваш ти дека нагоре ќе оди? па имаме, ние мораме да Пази, направиме. мене да ова ми беше фрапантно на Financial Times. Трето место сме биле како земја за странски За инвестиции. странски инвестиции, да. 50 само земји биле, како доаѓа Зоран Заев, одма паѓаме 5 места, па 10 места и сега не нема. Нема, у нели? 50. Знаеш зашто ти реков дури и со СДСМ? СДСМ беа тие кои што кога сме биле на подобри позиции, на 60-то место на Transparency или на Економист, на 70-то, на Неле, да, не тогаш критикувале. беше режим, беше не знам што и Меѓутоа- слично диктатура. Сега Да. кога сме на катастрофа со Сенегал, сме таму со Зимбабве и со слични, Ние сега ВМРО ДПМН ми се чини како да не знае тоа да го валоризира, како да не знае да капитализира на овој политички момент. Александар, еве го збориме ние. Како да го валоризираш поинаку? Еве, ќе ти Ја вчера бев 2016 и 17. Еве денеска го говорам. Пишуваш, што повеќе да направиш? 2015-16 знае се сега што се случуваше. Имавме 40 повредени полицајци заради овие извештаи. Да, 2015. 2015, да. 2015. Александар, јасни се работи бе. Меѓутоа, ние не можеме во моментов, прво, немој да ја заборавиш короната, ние немаме во моментов можност за масовни собери. Прво тргни од тоа, дека да повикаш ти народ на улица, ете тоа за монструм што го говорев, тоа не е во ред. Нели? Да, веројатно ќе се случи како во Вешчани ќе Да, така, ќе треба се тепаме со полиција. И сето тоа, предпоставувам дека и Заев и Оливер Спасовски едва го чекаат во моментов. Меѓутоа, јас се надевам дека ќе се сменат приликите. Од друга страна, мислам дека се говори по емисии, се говори по медиуми, се пишува. Тоа е тоа. И кој е парадоксот на ова? Што ние во време на режим сме биле заедно со Хрватска, со Словенија, со разноразни други земји. Така е. И не понапред од немал број на европски земји. Сега ние на сите такви рангирања сме во група со африкански земји или со јужноамерикански земји, централноамерикански земји. Тоа е тоа. Да, Колумбија на Пабло Ескобар има подобра оценка. Има подобри се они. Јас се изненадив ја кога ги видов Колумбија какви за корупција, ние сме шампиони. Денеска имаше вчера интерпелација, расправа за интерпелација на Димитров. Неуспешна интерпелацијата, ако е таа неуспешна, како ВМРО ДПМН планира да изгласа недоверба на влада? Со уште плюс 3 пратеника, како? Со 61 пратеник. Имате стратегија за добивање на оние 3 пратеника? Стратегија има и разговори постојат. И јас сум оптимист дека во нареден период тоа и ќе се случи. А Никола Димитров не му изгласа на недоверба, меѓутоа тој да имаше 3 чисти, малце чест, малце морал, образ да имаше, он самиот ќе поднесеше оставка после оној дебакл што му се случи. Значи бутна државата на колена ја донесоа. Ни го удрија сериозно, го зачепка идентитетот со договорот од Нивици. Знаеш, они постојано сега заговараат дека немало ништо со тој договор од Нивици. Како нема ништо? Не постои ниту една веќе македонска институција. Ние македонска опера и балет, сега опера и балет. Или национална. Оние што беа македонски, национални ги направија сега. Сега имаме албански народен театар, ама македонски нема народен театар. Така. Мислам, ако тоа не е чепкање, пази, што се не се случи со тој преспански договор и зашто он требаше да си поднесе оставка? Затоа што го излажа собствениот народ, собствените граѓани ги излажа. Сите тие оставки што ги направија,
према Грција и према Бугарија беше советување дека ќе бидат отворени вратите кон ЕУ и дека ние со брзи чекори ќе се движиме кон тоа ЕУ. Нема ништо од тоа. На крајот од денот не мал дел од луѓето валја што им го ги дадоа гласовите на 15 јули минатата година, им го дадоа затоа што они ќе ги започнале тие преговори со ЕУ. Нема ништо од тоа, повторно ќе речам, тие гласачи се излажани. Он повторно, ако имаше малце чест, доблес, морал, самиот ќе поднесеш оставка, меѓутоа нема. Тоа се као сиемски близнаци се сите бирани од страна на Заев. Да, клонирани. Да, неговиот вредносен систем кој што он го носи со себе како аболиран, како човек кој што го познаваме не само за глобал, туку и 1 евро, вице, што се нема направено тој човек, така се ги има бирано и неговина. Те прашувам за Димитров и за стратегијата на ВМРО ДПМН, знаеш зашто? Мојата логика, еве ќе се ставам во улога на позиционер. Не ли мислите дека ако немате сигурно мнозинство кое што ќе изгласа недоверба на Димитров или на било кој министер од владата, на еден начин не помагате на владачкото мнозинство да направи поголема кохезија да ги збијат редовите? Како мислиш, ако не те разбрав? Ако имаме некое незадоволство во моментов, велите дека има расположение да се изгласа недоверба на влада, постојат и стратегии да се добијат уште тројца пратеници кои што би изгласале недоверба на влада. Со потези како интерпелација која што знаете дека нема да биде успешна. Не мислите дека помагате да се кохезира владачкото мнозинство? Не. Александар, види, при интерпелација ти имаш можност од позиција на пратеник да ги кажеш сите твои видувања за тој човек, за тој функционер. Цел ден го имаш за тоа или колку и веќе да трае. Да. Мислам дека 1 или 2 дена, колку дена трае интерпелација? 2 дена траеше. Ете така. И зашто да не го искористиш тоа? Нека се брани он. Меѓутоа, како и за X други таму функционери сега, кои што се односно министри, кои што се гласани во собрание, опозицијата има можност да ги разобличи, едноставно да ги прикаже нивните штетни политики на граѓаните. Тоа е нивна пред се и должност и обврска, затоа се народни трибуни, народни избраници. Народот за тоа ги гласал, да ги штити нивните интереси, односно да ги напаѓа сите штетни политики. Дека Никола Димитров е штетник, дека е цар во нашето општество, тоа на секого му е јасно и верувам дека апсолутно имаше јавност, имавме и ние како медиуми можност да слушнеме она што не било слушнато претходно за Никола Димитров, каде бил вмешан. Чиј бил, да речеме, еден. И ти еден по еден ги разобличуваш секој еден од нив. Сега еве дали е Маричич, дали е Љупче Николовски. Да, за Маричич дознавме и дека добил килим на татко му на Маричич. Кои се активностите на Патриотскиот институт и што планирате во иднина? Имаме 2 дела. Прво, Патриотскиот институт е ново тело и како ново тело првата структура треба да направи. Поголем дел од структурата е направена, но има уште за правење. Коронава маце ја изместува работава, меѓутоа еве сега како се намалуваат бројките, јас верувам дека ќе се отвори фронт да повторно тие комитети кај што се недооформени да се завршат, а подоцна, повторно во зависност од короната, планираме да имаме тематски трибини. Нормално, пред се и над се со патриотски презнак, но видни интелектуалци, професори, уметници, спортисти, луѓе докажани во својата област и докажани патриоти, докажани луѓе кои што си ја сакаат Македонија и кои што со своето действување досега во нивниот живот направиле ние како македонци да се чувствуваме горди што сме македонци. Со такви тимови на луѓе, на различни, повторно ќе ти кажам, теми, идејата ми е на еднаш неделно, на 2 недели во различни градови да се оди по културни домови, по спортски сали, по разноразни, но пред се, кога е вакво времето, во затворени простории,
да се прават трибини. Короната е она која што сега ја изместува. Да, не стигнавме да искоментираме, но еве сега ќе искоментираме ситуацијата со коронавирусот и општо здравствената состојба во Македонија. Сметаш дека имаат капацитет да го решат или ќе си чекаме колективна Ние ќе го дочекаме тој најверојатно и цела среќа ако е тоа така, јас најрадосен би бил искрен да бидам. И се надевам дека ќе дојдеме до тој колективен имунитет, меѓутоа тоа е као индијанци да сме ние сега. Реалноста е таа. Така. Ние да, се молиме на тоа да дојдеме до тоа, но тоа е индијанска работа. Во нормална демократска држава вакцината е една од најголемите откритија на човештвото, што ние како човечки битија сме ја измислиле. Не мал број на премногу опасни болести се стопирани нивното ширење по пат на таа вакцина. Цел свет се ангажира и цела среќа се произведува, нели има англиска, американска, руска, кинеска, германска. Сега, слепцевени наши, пази, во здравие, ма слепци за тоа. Тоа е злочин што ни го прават ова сега во моментов, Александар. Мислам, ние да сме вистински утреден држава, Заев и Филипче треба да одговараат за ова сега што ни го прават. Од идеолошки и од политички причини. Тоа само во Македонија, мислам дека и никаде во светот, они на понудена рака кажуваат амбасадорка или амбасадор... Да, имавме понудена рака од Кина, од Русија и од Колумбија. Колумбија, од Куба. Никако. Они биле исток, никако да не биле поврзани, ние ќе се држиме до Фајзеровата затоа што била таа американска. А сега имаме истражување, Фајзеровата има контраефекти, несакани индикации. Не, ама и ние кинеската и руската практично најефикасни. Дури лондонски Лансет потврди. Така е дека руската вакцина била најдобра вакцина. Биле шокирани луѓе. Да, не збориме за НАТО или СССР. Ма нема врска нити за здравје, да. Не збориме за ЕС ракети, некој С-400, С-500, за Патриот, за не знам авиони, за суперсонични нешто. За вакцина говориме, бе, човече. Ние за вакцини не, па и уште ни срам ни перде. Вчера кажува Заев, он се јавувал, се консултирал и добил амин дека може да набавуваат. И дај Боже да набават, меѓутоа јас се плашам дека кога ќе дојдат првите поозбилни количини во Македонија, повторно ќе ти кажам, мислам дека ние нема да имаме потреба од вакцинирање. Можеби не сум тој човек, меѓутоа ќе си дозволам да искоментирам, можеби она што сега треба да се сконцентрира Филипче и да набави, како ги нарекуваат оние сериолошки тестови. Да, сериолошки тестови. Ете така, кои што ќе можеме да провериме дали ние сме прележале, пошто јас верувам дека секој помалку повеќе веќе во Македонија, пази во Србија, еве пак ќе повторам, над 500.000 граѓани се веќе вакцинирани, Александар. Луѓето од твојата фела, сите се веќе вакцинирани. Говорам оној кој што сака да се вакцинира. Пошто и во Македонија тоа никој не вели дека мораме сите да се вакцинираме, оние кои што сака да се вакцинираат, се вакцинираат. Се немаме можности да бираме дали сакаме или некеме. А она што ги ни го дадат, пак парадокс македонски, ни го даваат, слушнав, еве денеска пред да дојдам кај тебе на снимање, на Северна Кореја е понудена таа AstraZeneca по како го нарекуваат тој системот? Ковакс. Како? Ковакс, така да беше. Да, Ковакс. По тој Ковакс систем на Северна Кореја AstraZeneca и доделиле и на Македонија. Лаже и за тоа лажеа Филипче и Заев, 170.000. Читаме денеска новинари откриле дека 100.000 ќе добиеме такви вакцини. При тоа, вчера, завчера, секој ден дознаваме дека држава по држава се откажуваат од тие вакцини во Европа. Нели, иако идеолошки AstraZeneca валја за Заев е окей, пошто е британска, меѓутоа не им е добра вакцината. Да, AstraZeneca е забранета да се користи во Белгија. Над 55 години да во не Белгија е забранета. Ако забрането е за администрирање кај лица над 55 години, во Германија за лица над 65 години. Сега тоа, тие говорат дека да, ние се тука големите тие говориме дека се најранливи категории, после докторите, нели? Има, тоа се вика кога компензираш за нешто што немаш, онда мора да покажеш дека си поголем папа од папата. При тоа, пази, соседна ни е држава,
Тоа е болката. Но последната информација Србија е дојдена до тоа да мислам дека на 11 февруари треба да им дојде делегација руски научници, има за производство. Торлак, не знам како им се вика некој институт во Белград, они ќе произведуваат вакцини, човече. Ние не можеме една вакцина да обезбедиме, они милиони вакцини имаат, разен тип вакцини, се во ситуација да произведуваат. И наши сограѓани одат црно се вакцинираат во Србија. Така е, па И што што да е правиме? најголем според мене парадокс, бегаа од руските и кинеските вакцини и сега добивме информација, вчера ја објавивме, 400.000 дози кинески вакцини ќе бидат достапни. 200.000. 400.000 дози, рекол, за 200.000 граѓани. Јас слушам дека 200.000 дози, меѓутоа еве дај Боже нека се 400.000. Така, дај не е битно. Дај Боже, 200.000 луѓе ќе се вакцинираат. Дај Боже. Да, со кинеска вакцина. Ма каква сака нека биде? Значи, Ти би се вакцинирал? да. Да, затоа што Александар види, ова нема да можеме да мрднеме ни уште година, 2-3 ако не си вакцинира. Значи ти држава по држава ти објавува, ако си вакциниран, бојру, нема проблем. Да. И сега, сакам да излезам по некојаш и од Македонија, не сакам само тука да седам. И едноставно, види, ја пред себе се проверил со тој сериолошки. Ја немам до сега ни едно тестирање реално направено. Нити сум чувствувал потреба зашто да ги правам тие тестирање, но ако дојдат вакцини и јас не би се ритал преку ред, Да. би ја примил вакцината како пример, ако ми речат Александар, ти треба како пример за луѓето да се охрабрат, нема проблем. Ама ако е буткање околу тоа кој да се вакцинира, секако дека последен ќе застанам во редот, нема да се бутам прв. Но би се вакцинирал, зашто да не? Не зашто да не, јас сум доктор, види, мајка ми беше, Бог да ја прости, педијатар. Да. За деца предшколска возраст. Јас од незе сум воспитан дека нема подобра и поефикасна заштита од вакцина. Господине Пандов, да ти се заблагодарам на вечерашното гостување и благодарам. на убавиот моабет што го направиме пред се, мислам дека беше дури можам да кажам и пријателски моабет направивме. Со вас, почитувани гледачи, се гледаме во недела во тешки моабети каде што ќе зборуваме повторно за 27 април, но за некои нови сознанија. Се гледаме во понеделник со Сотир Костов во неделен брифинг и следниот четврток со уште едно интересно интервју и уште поинтересен гостин. Довидување. Апсите новинар, што ви е на вас? Абе, пусти го, бе! Што правите, бе, човек? Вие нарекот италијанската држава еби ветар држава. Вашија деца? Пикшмат. И второто прашање ми е кој евро сакате да го играм? Тешкото или шото? Кој што ќе завам да го одговорите конкретно. Две прашања обвинителки. Затоа ми беше прашањето. Сега, господин Рачковски, вие се конфронтирате со новинариот дека ќе видиме дали ќе покрене. Значи, прашањето е следно. Господин Езекири, едно прашање, ако може. Тоа отворивте главната врата на собранието, која врата ќе отворите за законот за јавно обвинителство? Прашањето е такво да може секако да се одговори. Бевте во Република Северна Македонија во петок, во сабота. Северна не сум бил, у Македонија сум бил.